потполно ослободување на лицата осудени за казна затвор до 6 месеци и намалување на затворските казни за 30% за осудените над 6 месеци за лесни кривични дела. Предвидува новиот закон за амнестија кој го подготви Министерството за правда и предлага да се донесе во скратена постапка. Целта е да се овозможи растеретување во казнено поправните установи, со оглед на фактот што состојбата таму во изминатиот период е алармантна, а тоа беше потенцирано во бројни меѓународни извештаи, како и од Комитетот против тортура во рамките на Советот на Европа, велат од Министерството. Амнестијата не се однесува на лицата кои се осудени на доживотни казни, како и за осудените за тешки кривични дела како убиство, дела против изборите и гласањето, половата слобода, против државата, како и за злоупотреба на службената положба. Согласно ова, амнестија нема да има ниту за осудените лица за упадот во собранието од 27 април. Од Правда додаваат дека амнестијата не се однесува на лицата кои делата кои се предмет на амнестија ги сториле по 1. септември 2023 година. Мислам дека не, меѓутоа ќе ви одговориме за тоа. Бидејќи таму мислам дека се работи за не се вика случајот 27 април, туку има конкретно дело за кое што е обвинението. Јас досега не слушнав лоши коментари со оглед на тоа дека се работи за намалување на казни на оние кои што веќе почнале со издржување, меѓутоа не опфаќа дела кои што се од потешка природа и точно се наведени делата кои што не се опфатени. Предлог законот, иако се уште не е поминат на владина седница, веќе им е доставен и на координаторите на пратеничките групи. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Мицкоски соопшти дека тие веќе изградиле став против и ќе се обидат да го спречат неговото донесување. Тој закон кој што е предложен, а од вчера и на јавноста достапен, е закон за амнестија на криминалци за кои одредени политички партии во минатото дава ветување дека ќе бидат или ослободени целосно, или делумно. Таквиот закон не одговара, ама буквално, ниту на потребите, ниту на очекувањата на граѓаните. И во име на тоа, ВМРО-ДПМНЕ не само што нема да го подржи овој закон за амнестија, туку и истиот преку демократски алатки ќе го блокира. Предлог законот за амнестија ќе се носи по скратена постапка, како и измените на кривичниот законник. Но со оглед дека за него нема европско знаменце, опозицијата ќе има можност да поднесе илјадници амандмани и на таков начин да го блокира.